Четири општини од исто толку балкански земји започнаа проект за размена на искуства. Општините Куфалја од Грција и Борован од Бугарија ќе ги подучуваат македонско Новаци и албански Пустец како се работи во Европската Унија, особено во делот што се однесува на општинското законодавство. Се претпоставува дека искуствата на општините кои се дел од европското семејство ќе се покажат како вредни за оние кои се на пат кон Брисел. Ќе имаме неколку презентации. По една презентација е предвидена во секоја земја и каде пред се меѓусебно ќе се запознаеме, ќе си кажеме нашите искуства и какви искуства би пред се би можеле да научиме, посебно од општините што се членки на Европска Унија, од Грција и од Бугарија. Исто така, ова е добра можност за во иднина од европските фондови, конкретно да работиме проекти од инфраструктурно поле. Сите четири општини кои се дел од проектот се рурални, со тоа и слични едни на други. Ги делат истите проблеми и надежи како што е одржливиот развој. Ще ви представим нашата община. Две години България е в Европейския съюз. Ќе ви го презентирам накратко Борован. Нашата општина веќе две години во Европскиот сојуз, во Европската унија, и се надевам дека ќе ви помогнеме со нашите искуства да се реализираат како добра пракса во вашата држава. Одлично. Проектот во чија реализација се вклучени четирите општини е финансиран од ИПА фондовите за погранична соработка.